20 години по успехот започнат со првата генерација, приказната за Opel Zafira продолжува во нов правец. Место моноволуменец, таа сега е повеќе наменско комби возило. Трансформацијата извршена со помош на PSA групата, чии гени овозможија Zafira да биде понудена во три големини. Најмалата верзија е околу 10 сантиметри пократка од досегашната, додека пак најдолгата е голема, речеси како Vivara. Значено и тоа што секоја од нив доаѓа со по 9 седишта. Покривајки на тој начин три сегменти возила, Zafira Life представува нов предизвик за купувачите верни на марката Opel. За целосно задоволување на нивните барања ќе располага со различни интериери и богата опременост. Предмичат умните технологии и софистицираните системи за помош на возачот, кои возењето го прават по-комфорно и безбедно. Стаклото на задната врата кое се отвора ја зголемува практичноста, а со електричните лизгачки врати се командува со движење на стапалото. Покрај се друго, на патниците на располагање име и штекер со напон од 230 волти. Седиштата лесно се вадат, со што кај најголемата верзија се добива товарен простор од 3,4 кубни метри. Дводелниот панорамски покрив делува доста атрактивно, исто како и надворешноста со своите избалансирани пропорции и кратки превиси. Генерално гледано, типичните дизајнерски знаци на Opel доста добро се вклопени во целокупната слика на привлечно повеќенаменско возило. Иако нарачките за Zafira Life наскоро ќе започнат да се примаат, Opel ја нема објавено моторната понуда, но затоа е најавено дека за подобри перформанси ќе биде опремена со напредниот IntelliGrip систем. Теренските специјалисти на Dangle ќе ја обезбеда 4x4 погон, а до 2021 година во понудата ќе се најде и нејзината електрична верзија.